Od ponedeljnik во првиот уписен рок средните училишта од регионот очекуваат 2600 нови средношколци. Од 11 општини Штип има најмногу слободни места, односно 850, а веднаш по него е Кочани со 567. Сите останати ја исполнуваат бројката до 2600, односно 1183. Во однос на интересот, најголемото внимание овој пат го свртува средното училиште Јане Сандански, каде има 238 слободни места, кои како и во изминатите години ќе се пополнат во еден здив. Важно за ова училиште е што по 11 години се воведува нов образовен профил. За прв пат во оваа учебна година, после 11 години пауза, го воведуваме новиот профил, а тоа е медицинско-лабораториски санитарен техничар. Јас се надевам дека ќе имаме исто голем одзив на ученици. Во Штипската гимназија место има за 237 идни средношколци, а при поднесувањето на документите предвиден е посебен протокол. Ќе биде изготвен посебен распоред на влез на учениците за да не се доведат во опасност при пријавувањето, така што гимназијата има можност да прими 238 ученици во 7 паралелки. Во останатите две средни училишта во Штип, Колен Ехтенин и Димитар Мирашчиев слободни клупи ќе има за сите пријавени. Нашето училиште има според конкурсот 102 слободни места и ќе запишуваме ученици во неколку квалификации. Техничар за изработка на облека и техничар за моделирање на облека како комбинирана паралелка, техничар за дизајн на облека со 34 ученика и можност за запишување со 3-годишно образование како конфекционер. Во нашето училиште има 272 слободни места. Имаме електропрофили, машински профили и угостителски профил. Вкупно 8 паралелки. Се надевам дека деветоделенци знаат што е вредно. Училиштата во останатите општини во регионот исто така се подготвени за прием на новите средношколци. Имаме доста голем број на слободни места, треба да се запишат во 6 паралелки, 2 стручни паралелки, една паралелка текстилна со бројка од 15 ученика, една прехранбена од 24 ученика и 4 гимназиски паралелки. Бројот на учениците кои што во општина Делчево има завршуваат од 9 оделение се негде. Пријавувањето ќе трае 4 дена, а за оние кои од различни причини нема да можат да се пријават или запишат во првиот уписен рок, предвиден е и втор уписен рок.